почитувани медиуми. Денес, заедно со председателот на ВМРО ДПМН, сме овде во селото Таринци, општина Карвинци, да направиме увид во градежните активности кои што се случуваат во овој момент. Се работи на проект за реконструкција на дел од главната улица во селото Таринци, која што е со површина од 2600 метри квадратни и која што вклучува комплетно санирање, односно изградба на атмосферска канализација и тротуарско решение на самата улица. Проектот е со вредност од 8 милиони денари и е финансиран делумно од страна на Бирото за регионален развој, а остатокот или кофинансирањето, поголемиот дел, исто така од страна на општина Карвинци. Се надевам искрено дека со реализацијата денес на со завршувањето на овој проект ќе успееме да го доловиме, односно оно што го ветувавме во минатото, да го реализираме и да го оствариме кон жителите овде. Го подобруваме инфраструктурата со тоа што жителите овде повеќе нема да газат кал, нема да имаме одронети остатоци од асфалт, имаме комплетно нова инфраструктура и еден урбан лик на селото Таринци овде во општина Карвинци. Покрај ова, само ќе напоменам на кратко дека се во тек неколку нови проекти кои што заедно со службите ги изработуваме техничките документации и многу наскоро ќе следи нивна реализација. Се работи за неколку нови улици во повеќе населени места. Селото Радање ќе добие две нови улици, селото Долни Балон исто така една нова улица и неколку други кои што ќе следат во текот на годината. Значи, да сумирам, не очекува една, би рекол, бурна пролет и едно жешко лето кога е во прашање градежната офанзива во општина Карвинци.